Некогашните соседи и другари од Делчевската населба Расадник, а сега и селеници во повеќе европски држави, по 15-ти пат ќе се соберат на расадничка средба. Па јас сум 28 години, сега сум 29-та година во Италија, дојде по иницијатива, така се собравме двојца-тројца, почнавме со да како на зафрканција и со тоа после почнавме да секоја година да биде се поубаво и поубаво. Да се дружиме, да се видиме кој како се снајде, да секој си тера убав живот, како ние што сме ошли во странство, исто и секој си тражи убаво. Убаво е секогаш да се врнеме во нашата држава, во нашето родно место. Задоволни сме, секогаш сме срекни и весели тука, кај нас дома си е секогаш убаво.